Котески. Ја мислам овака, бидејќи искажаа желба и двајцата за работа, да биде другиот заменик, а они ќе соработуваат поблиско, повеќе и ќе придонесат повеќе за сите работи што се потребни за здруженијата. Така да не правиме разлика, да прогласиме претседателот досегашниот за претседател, другиот да биде заменик, ќе биде уште обучуван и упатен во сите работи, така да може многу побрзо да помага во работата на здружението. Ако го прифаќате, тој предлог ќе биде најпогоден за сите. Јас се извинувам. На место е на господинот предлогот, но јас размислувам малку обратно. На основа на искуството од нашите митинзи пред собрание, вие гледате дека ние бевме сите во поодмината возраст, кога ќе погледневме тамо, беа се возрасни. Мислам дека со младиот кандидат ќе се даде насока и сила кон младите, кон средношколците, кон студентите, тоа го напомна онувал, а прв до него да биде, десна рака да му биде господинот Ташков, кој што навистина постигна огромни успеси со себе. Само така споени. Значи, господинот мислеше господинот Ташко да биде, а он да му биде заменик, ја мислам обратно. И мислам дека така ќе делуваме успешно и ќе се покренеме кај младите да делуваме. Зашто вака полека, полека и ќе не снема. Пратеници, верификационо-изборната комисија утврди дека гласале 26 пратеници од вкупно 27. Верификационо-изборната комисија утврди дека за кандидатот број 1, Александар Јаневски, гласале 19 пратеници. 19. Тој беше под број 1 на листата за гласање. За кандидатот под број 2 гласале шест пратеници. Едно ливче е неважечко. Верификационо-изборната комисија утврди дека за претседател на Сојузот со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници за наредниот период е избран Александар Јаневски. Благодарам на Јаневски. Здраво повторно на сите. Ви благодарам уште еднаш за искреноста и за поддршката која што ми ја дадовте. Иако најмладиот тука меѓу вас, вие сепак застанавте за младоста, поддржан од вашето искуство, и за тоа искрено ви благодарам. Сакам, значи, тука да ви ветам на сите вас присутни, кои што ги претставувате сите здруженија од целата Република Македонија, дека ќе работиме чесно, ќе работиме транспарентно, ќе работиме сите заедно, сите заедно за Македонија. Никој нема да работи тука лично за себе, туку ќе работиме сите, како што кажав, за една единствена цел, а тоа е македонската кауза. За нас, македонците, по потекло од егејскиот дел на Македонија, зборот значи чест, а честа е она најсвето што го имаме сите ние тука присутни. Сме издржале на најразлични притисоци, сме издржале на многу тешки времиња, но никој не изгазнал досега на честа. Како ваш иден претседател, можам да ви ветам дека нема ни милиметар да отстапиме од она што значи исцртана линија која што исцртале претходните претседатели на Македон. Тука огромна благодарност до досегашниот претседател Ташко Јовановски, кој што го вложи сиот свој живот во здружението. Од овој состанок, од овој конгрес, значи, ќе излеземе сите победници, како што реков, никој нема да се осети губитник, никој нема да се осети заборавен. Искрено сакам да му се заблагодарам на Ташко и да го повикам тука јавно пред сите вас да се вклучи во работата и да им понудиме почесен претседател на Сојузот, бидејќи и тоа и го заслужи. Во однос на тоа што кажавме, некои работи за Егејскиот дел на Македонија, а важат и за Пиринскиот дел на Македонија, тие рани се рани кои што крварат и никогаш нема да заздрават се додека не се најде точниот причинител и не се отстрани таа грешка. Грешка која што е историја, грешка која што значи цела една деценија. Ние како Сојуз ќе работиме сите заедно, заедно и ќе испратиме една јасна и гласна порака. Ќе испратиме поддршка и апел до сите македонци кои што живеат во овие поробени делови, каде што тие се вистинските херои. Херои каде што тие ја негуваат и чуваат културата и традицијата, без разлика на сите притисоци. Без разлика на тоа колку е тешко, колку е тешко тоа среде Грција да се пее македонски, среде Грција да се чествуваат наши празници, празници кои што значат таму живот. Таа е искрата, искрата која што ќе го запали оганот. Ние, сите сплотени, ќе го поддржиме тоа. Ви благодарам уште еднаш. Врз основа на извештајот на Верификационна изборната комисија, констатираме дека за претседател на Сојузот на Здружението на Македонците и децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, Македон, е избран за наредниот четиригодишен мандат Александар Јаневски. Работното претседателство му упатува искрени честитки и голема благодарност за досегашната работа на господинот Ташко Јованов како досегашен претседател. Во мое лично име, а и според изменувањето и дополнувањата на статутот, предлагам, како што кажа господинот Александар Јаневски, Ташко Јованов да биде избран за почесен претседател и член на претседателството на Сојузот. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор?